На официјална Facebook страница на влада објавен. Љупчо Димовски се сретнал со Живко Попов. Слушај, слушај се. Во непосредниот и подолг разговор се опфатија приоритетните проекти од егзактните и општествените науки. Се заебаваат овие, нема што да објават. Нема што да објават, нема што да прават. Да. И си објавиле три слики. После имаш, на пример, влада ти објавува дека Стоилковиќ се сретнал со некоја амбасадорка. Ова ти е објава на официјална страна. Значи, они ништо не работат и кога ќе дојде некој така на разговор, некој амбасадор, тоа е настан за цела држава. Ова е врвот од пред 5 дена. Не ми се веруваше кога читав. Вика, претседателот на владата и потпретседателот, значи, они се коска со Меджити, денеска реализираа средба со директорот на инспекторатот за ова, за јазиците. Пази сега. Па они ако почнат вака да објавуваат за сите дирекции, нема потреба, мислам, да се среќаваат на сериозни средби и нешто да работат. Ќе имаат цело време материјал да си се сликаат помеѓу, пази, сликани помеѓу себе, па 10 слики, па конструктивен разговор имале, и тоа е објава на владата што работи.